Атрактивна и интересна недела во изборот на најдобри рецепти. Добре дојдовте во денешното гласање, почитувани гледачи. Немојте да се изненадите што ме гледате мене во овој дел од денот, затоа што нели денеска е баш убав празник и мора малку колегата Ване да го одмориме, затоа сум јас тука со Бубе, заедно сме на работа да се дружиме заедно со вас. Да ви посакам убав празник, нормално голем празник и не се чудете и што сме на работа, ние никогаш не ве забораваме, за нас не постојат тие правила, нормално некој мора да биде од другата страна на камерата и да ве забавува, тоест и да ви понуди одлична програма за сите оние кои што сте дома и не сте заминале негде на патување. Така да започнува денешното издание на изборот на најдобри рецепти, каде што имавме две прекрасни дами кои што се покажаа феноменално во кујната, но имавме еден господин и верувам дека сите нивни специјалитети ги видовте, а секако дека ќе се подсетиме и на нив. Госпоѓата Светлана ни била многу често гостинка овде во нашата емисија, па еве сега ние отидовме кај неј за дома да ни подготви нешто во кое што таа е најдобра, а нормално во кујната се снаоѓа перфектно, сме го виделе тоа и тука, сме го виделе и кај неј за дома, го видовме и минатата недела, каде што Ване се дружеше заедно со Светли и направија одличен специјалитет. Ајде да ги погледнеме само инсертите ако може за сите оние кои што пропуштија, кои што ја пропуштија оваа емисија. Едно мало подсетување дека госпоѓата Светлана Димовска ни направи капричиоза со свинско месо, свечено јадење кое што воопшто не е пица, а дополнително подготвуваше и овошни мафини за веридба, салата со сино сирење и павлака, погача со бурми, ордевер и така натаму. Ете го гледате сето тоа како изгледа. Освоила многу награди на разни надпреварувања во Македонија и во странство. Ете ја покажа и како се подготвува и украсна свечена маса за веридба, а незини гости беа незината Солва, незината пријателка и незината соседка. Ете го. Толку многу убави специјалитети што колку и да не сте гладни, навистина проявувате желба за јадење. Господинот Миле сега го гледаме, кој што подготви господинот Миле, јас се извинувам, да, одличен гулаш со пиреси подготви, затоа што врта цело време инсертите, па малку јас кочев, така, ја видовме госпоѓата Ана, која што ни подготви во категоријата пригодни рецепти невестинска солена торта, така да еве ги сите веќе да не ги читам и да не ги повторувам, верувам дека бевте заедно со нас и ги погледнавте сите нивни специјалитети, а ги имаше на вистина многу. Како што кажав, ете колку и да не сте гладни, после овие инсерти дефинитивно ви се отвара апетит, како ги гледате нашите вешти домакинки и домакини во кујната, сепак го имавме нели и господинот Миле. Да. Овие инсерти ќе се ги гледате и почесто во текот на емисијата како едно мало подсетување за сите оние кои што не беа со нас, тоест не можеа да ги да погледнат некои од изданијата на најдобрите рецепти. Ете, така, одлично, како што кажав, ќе ги видим и рецептите. А сега јас мислам дека е вистинско време да ви го представам денешниот гостин, кој што ќе се дружи заедно со нас во изборот на најдобри рецепти, додека вие се уште размислувате за кого да го дадете вашиот глас. Човек со што сме се дружеле многу пати, секогаш не развеселувал со неговата музика и со неговата песна, денеска повторно ќе го прави тоа господинот Круме Спасов. Господине Круме, добре дојдовте. Добро ве најдов. Вака не поставија сега од едната страна на масата, ама море. Така мора. Како сте? Благодарам. Многу ми е мило што сум еве денеска ова утро, овој прекрасен убав мајски ден, за да ги испоздравам моите фанови, моите љубители на македонската лирска изворна староградска печалбарска песна. Баш ми е драго што сте денеска на ваков убав ден и на ваков убав празник заедно. Со нас не сме се виделе. Благодарам. Не знам неколку месеци веќе поминаа како не сме. Јас да кажам скоро бев тука гостин, меѓутоа вас не ве видов, тука беше тогаш вашиот колега и така. Меѓутоа мене секогаш сум расположен и апсолутно само чекам да ми кренат телефон и Круме Спасовски доволја по канал. Секогаш сте расположени. Канал 5 е навистина почитувани гледачи. Едно од најгледаните апсолутно телевизии во Македонија, а многу ми е драго што се гледаат и надвор од нашата република. Токму така. Кажете ми, вака кога сте дома еве, кога не имате обврски, се гледате телевизија, се пуштате телевизор, се вртите така? Тоа ме одмора да ти кажам. Што најмногу сакате да гледате на телевизија? Па да ти кажам, јас нели следејќи ги сега млади интерпретатори сите ги поздравувам. Имаат прекрасни песни вамо таму. Следам и
правам анализа како било предходно, а како е сега, мора да признам, не ги критикувам, меѓутоа морам да ги посоветувам да не ги расипуваат изворните народните песни, ако можат нешто да надоградат, да биде пубово, окей. Ако не, нека останат бар како што се пеело до сега, нека си ги пеат и нема да сгрешат. Така, тоа е вашето размислување за овој тренд кој што е сега, кој што го наметнаа младите изведувачи, дека треба да направат преработки, за да се приближат на старогранската публика. Ја немам ништо против преработките, воопшто немам против. Меѓутоа, не може, ако се преработи една песна, наместо да се создаде нешто пубово, морам искрено да кажам дека сум забележал на многу песни, кај што јас ги имам испеано, а сум ги наследил, што се вели, од изворот, што се кажува, значи, не биле нигде испеани. Јас сум ги донел од село, од град, кај што сум контактирал со постари луѓе, и сум ги испеал за македонското радио. И сега не може тоа преработување, нека биде нешто надградено, ама не да изгуби од вредност. Аха, значи да ја задржат убавината на песната. Убавина. Така, она што е, нека си остане, ако не може, некој ако не е способен да направи нешто пубаво. Но се надевам дека и ако некој сгрешил, ќе има можност да се поправат. Оти знаете што, секоја ауфорија си има свои моменти. Ја мислам дека ќе се испукаат и овие работи так. И ќе се најде една селективна ситуација кај што ќе се среди да личи тоа на она како што било и претходно. Да, баш ми е драго што што размислувате така. Кажете ми, освен ета што ги гледате по младите изведувачи, вака политика се интересирате нешто? Затоа што еве сега додека се подготвувавме за емисијата, колешката Бубе беше тука, па се вртевме ние со очи, нешто не сме многу политички настроени, е? Не, види што е работа. Мене на пример политика да не ме интересира, ниту ми е својствена работа тоа. Меѓутоа сакам уметничка душа. Да, сакам јас да се средат овие работи, так. А се разбира дека секоја промена во државата си има своји и убави и неубави работи, да се надеваме дека тоа ќе се заборават неубавите, дека ќе тргне работа на убаво и посакувам на сите гледачи, не сакам да се мешам околу политиката, али пошто е ден убав, ваков празник, нека си уживаат, нека си гледаат телевизија, нека си шетаат овие неколку дена. Ето така, споен да викенд. Да си се расположат, да си се одморат, а за политика си има платени луѓе. Кој што треба да му ја мислат. Нека му ја мислат, а наша желба е навистина да биде Македонија, наша мила Македонија, еднаш слободна и да ја видиме во убави изданија. Така, вие зборувам за повозрасната генерација, дури ние помладите кога не сме ни биле родени, Македонија веќе бил сосема друга држава, нели? Македонија која што памтите така, вие, да. Македонија која што памтиме ние. Затоа верувам дека вие повозрасните многу повеќе ве болат сите оние работи кои што се случуваат денеска на Македонија, така? Така, токму од колку нас помладите ние не сме ги фатиле тие многу бој времиња, да кажеме Југославија и распад на Југославија и додека во Македонија владел мирот и стабилноста. Така, ја затоа и овој пат, пошто сметејќи дека сум гостин на овој убав ден, избрав такви песни кај што ќе имаат можност гледачите да ги чујат песниве кои што го имаат задржано она од минатото, она наша Македонија во ју простори и сегашност, така да се надевам дека ќе ги допрам и односно ќе имаат можност да уживаат оние што се од мојата генерација, а оние што се помладите, нешто да научат од овие песни. Да, затоа нели ги оставате во наследство сите ваши песни и целата ваша музика, затоа реков, вие сте уметничка душа, ние помладите треба да научиме нешто од овие песни, да почувствуваме каква била некогаш Македонија, така, каква е. Така, каква без е да се навредите, вие сте сепак вие млади, меѓутоа јас ќе ви кажам искрено дека вие сте за разлика од ние како деца, како сме живели, што сме правиле, ви имате прекрасни услови. Единствено само треба да бидете заинтересирани, што повеќе да читате, да учите од минатото, за да навистина се изградите онака како што личи на еден македонец или на една македонка. Да, токму така. А господине, кажете ми, еве вака денешниот празник, во текот на годините сте патувале негде, сте оделе, сте шетале или вака се сакате да се седите во кругот на семејството? Јас токму на овој ден, се наоѓав недека 86-та година.
Тогаш беше Југославија за Свети Кирил во Рим. И јас со покојна Васка Илиева бевме гости во Рим со културно-уметничко друштво Гоце Делчев во Скопје, кај што на гробот на Свети Кирил имам учествувано, а вечерта во Рим, во најубавата сала, имаме дадено прекрасен концерт со јас и Васка, имаме спеана на многу оваа песна во дует и никогаш нема да забораам таа турнеја. Значи, овој ден ме врзува и од минатото, а и друго нешто ќе ви кажам. 25. мај се славеше во Белград, тоа беше еден прекрасен след кој што учествува повеќе културно-уметнички друштва од Скопје, од цела Југославија и сите беа на стадионот на Партизан, кај што му се доделуваше, односно тогаш цвеќето и штафетата му ја предава најспособните младинци на председателот на бивша Југославија Јосип Броз Тито. Колку убави време е. Секој кој што зборува за Југославија зборува со сјајна очита, но ќе го оставим овој разговор за малку подоцна. Јас би сакала, затоа што нели треба да почнеме со гласањето, кажете ми денеска вие каков специјалитет ќе ни направите? Е, ова е, пошто и такви беа и песните избрани, ја имаме на прекрасна песна, жетварска песна, жетварска една изворна убава песна, ќе ја чујат гледачеве, а јас сакам овој пат да направам една прекрасна салата, тоа се вика жетварска салата. Понатака, во самото работење, полека-лека, ќе кажам на гледачеве, шо е тоа жетварска салата? А, ете така, може. А сега јас мислам дека е вистинско време да почнеме со гласањето, па ние после ќе се продолжиме со нашиот разговор, со нашата салата, ќе се спееме и некоја песна. Многу ми е драго навистина што сте денеска тука и што ќе се дружите заедно со мене. А вие, почитувани гледачи, се надевам дека веќе сте спремни и дека веќе знаете за кого ќе го дадете вашиот глас. Таблата е тука, ја само овој фломастер да го земам. Значи, госпоѓата Светлана, госпоѓата Јана и господинот Миле се нашите тројца надпреварувачи во изборот на најдобрите рецепти и да видиме кој ќе победи, како велат, нека победи најдобриот, а најдобриот го одлучувате вие. Ајде да видиме кој ќе биде нашиот прв гледач за денеса, кој што ќе се освои многу убава награда. Ало, добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Нада. Нада? Да. Од каде ни се јавувате, госпоѓа Нада? Од Пробиштип. Од Пробиштип. Како е во Пробиштип денеска? Врне ли? Не врне. Од Сабајле не врне, ама нешто иде натака, нели? Да, так. Облачно. Добро. Добро е со вашата програма. Прекрасно. Да. Баш ми е драго што на одбравте заедно да го поминете ова предплатне со нас. Госпоѓа Нада, вие се освојувате добар подарок. Ете ваков пакет од нашите пријатели од Фино, затоа што сте прва госпоѓа која што се јави денеска и нормално ние секогаш ги наградуваме нашите гледачи. За кого го давате вашиот глас? Јас го давам гласот за Светлана. Зошто? Еве го. Прекрасна солена торта, а уште попрекрасна декорација. Значи, ме воодушеви декорацијата. Вас ве бидува вака за декорација или не многу? Па не многу, ама се обидувам. Колку можам да направам нешто, нели? Да, да, така. Так, добро. Добро, баш ми е драго што се јавите, госпоѓа Нада. Ќе ви се јавиме ние после да ви кажеме како се ја подигнете вашата награда. Вие бевте нашата прва гледачка и го дадовте вашиот глас за госпоѓата Светлана. Ви благодарам, голем поздрав до сите од Пробиштип, одиме понатаму. Добар ден. Ало. Добар ден. Добар ден, тетка Финка, како си еден одавна не сме се чуле? Одавна не сме се слушале. Добро сум, тетка Финка, како сте вие? Супер, еве, јас се кифли правам така. Кифли? Кифли правам, тука ми се гете празни си за душница, така. Така, ќе дојдеме на кифличка, да знаете. Како да дојдеме или дојдете, близо сте? Како е полесно така. Може и ние да дојдеме, може и вие да дојдете. Знаете дека секогаш нашата врата е отворена за вас. Нема проблем. А сега, јас гласам за... Елена. За кого? Јас гласам за третиот, нисам Миле. Тој се од Вардовци, ги поздравам сите од Вардовци. Добро, еве го вашиот глас. И честитам празникот сите тројца на Ирина, драгите, на сите танпа да ни чекат на слава. На тете така, сите нека ве чекаат на слава. Ви благодарам многу што се јавивте и се надевам дека повторно ќе се слушнеме. Еден глас за Светлана, еден глас за Миле. Одиме понатаму. Добар ден, јас верувам дека се гледа вака таблата од светлото.
Ја вртам никако, Ева. Ајде, одиме со следно јавување. Добар ден. Дали имаме некој? Светлана Димовска, Јана Андова и Миле, господинот Миле единствениот господин денеска во оваа недела на овие специјалитети кои што ги имавме, верувам дека ви се допадна се што видовте и се докажа и дека и мажите нормално можат да готват исто толку добро и да декорираат како и жените. Добар ден, дали имаме гледач? Ајде, ве слушаме. Ало. Ве слушаме, повелете. Се воме за Светлана од Маврово. Од Маврово се вувате, како е во Маврово? Па, облачно е малку, так. Ладничко, а? Па не е баш много, ма е ладно, сигурно. Ни така, ни вака. Господја, вие гласате за господијата Светлана, така? За Светлана, за тоа. Така е, ви благодарам многу за вашето јавување. Голем поздрав до Маврово, одиме понатаму, добар ден. Дали имаме некој друг? Некој не се исклучи. Господине Круме, вие додека ние одиме со гласањето, мислам дека можете да си ја почнете салата, така, па после ќе објасниме како е, што е. Да, да. Да, ед, да ве задолжиме, да, сите да работиме денес во студијата. Така е, така. Дали го имаме следниот гледач? Ало. Добар ден. Добар ден. Повелете, кој не се јавува? Ја бувам од Кавадарци. Од Кавадарци. Јана. Лилјана? Јана. А, Јана, јас извинувам, Јана како нашата втора надпреварувачка. Одете да. Само натака малку, господине Миле, јас извинувам, Јана, ете така таблата да ни ја видат гледачите. Господја Јана од Кавадарци, за кого ќе во дадете вашиот глас? Нормално, за Јана. Зошто се одлучивте? Дали по името или? Не, најдобро беше. Затоа што беше најдобро. Што најмногу ви се допадна? Се. Ова соленава торта беше многу убава, нели? Да. Така, добро. Ви благодарам многу за вашето јавување и поздрав до Кавадарци. Од каде не се јавува следниот гледач? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете, господине. Јавамо, здарово, гласам за Јана. И вие гласате за Јана? Зошто вие, господине, се одлучивте за Јана? Најдобро беше виното. Виното? Да. Така, добро, ви благодарам многу за вашето јавување. Да, секој детал е важен во ова надпреварување, така да дали е храната, дали е пијалокот. На се се гледа. Два гласа за господијата Светлана, два гласа за господијата Јана и еден глас за господинот Миле. Сега, за сега, само што почнавме. Добар ден. Дали имаме следно јавување? Ало, добар ден. Добар ден, господија. Кој ни се јавува? Господија Патка се јавува од Скопје. Од Скопје. Како сте вие денеска? Добри сме, да, расположени. Баш ми е драго, не заминавте негде за празникот сега? Ке заминеме во Велешко село, да. А колку убаво, цел викенд или вака денеска ке си одите? Цел викенд. Што убаво, ке си изна одморит? Да, цел викенд, да, гласам за втората, за Јана. За Јана? Кажете ми само зошто се одлучивте? Затоа што све беше убаво, да. Баш ми е драго што е тоа така. Може нешто и вие дома да се поднаучите, нели, од ваквите емисии? Може, може, да. Баш ми е драго. Убаво да се го поминете викендот. И мене ми е драго. Среќни празници, многу убаво и се најубаво. Така е, ви благодариме. Голем поздрав до вас и до вашето семејство и убав викенд да сите оние кои што ќе заминат, нели, негде денеска. Добар ден, дали го имам следниот гледач? Ало, дали се слушаме? Да, се слушаме. Кој ни се јавува? Јавува Воислав. Вој од Кожле. Од Кожле? Од Кожле. А од Кожле? Се извинувам, не ве слушнав добро. Како сте? Да, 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 да. Јај, да чеш. Како сте вие, господине? Па, одлично. Баш ми е драго. За кого гласате? Јас, у фамилијата имам многу Јани. Аха. А и мојата Јана е од Кавадарци. А и многу убаво беше тоа што го направи Јана и ќе гласам за Јана. Па после толку Јани уште да не гласате за Јана. Е. Таман е, таман е. Таман си е, така е. Ви благодарам за вашето јавување, господине. Пријатно, пријатно. Глас. Убав ден, голем поздрав, одиме понатаму, добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Ника се јавува од Маврово. Од Маврово, денеска од Маврово, да. Ни се многу активни. Како сте, господио? Добро сме, вие како сте тамо во емисијата? Одлично, еве се дружиме со господинот Круме, ќе готвиме, ќе гласаме, нас е секогаш забавно тука. Така, така. Повелете за кого гласате? Јас гласам за првиот предлог, за Светлана. Зошто се одлучивте за Светлана?
Zato što, eto, mislim da je mnogo fina, ja poznavam lično, uvalo izgotvi i tak. Moj glas odi za Svetlana. Tako, baš mi je drago za vaše tajfuvanje. Gospodje, ubav den, ubav praznik i se slušamo u sljedna prilika. Така, поздрав, дали имам уште еден гледач, тук му така, добар ден. Добар ден. Кој ни се јава? Јас гласам за Елена и за гостин. Добро, а од Светлана, Јана и Миле? За тебе гласа, кого сакаш да? А за мене, добро, нема да гласате за никој од преварувачите? Не. Добро, ви благодарам за вашето јавување, голем поздрав. Ете, така, веќе сега имаме малку време да ги споредиме гласовите. Господијата Светлана се доби 3 гласа, господијата Јана 4, господинот Миле 1. Но оваа табела се уште е рано, нели да прогнозираме кој е на каде киде, затоа што само што почнавме. Имаме уште многу време гласање, така да ве очекувам, почитувани гледачи, па се до крајот на емисијата да се јавите и да го дадете вашиот глас за некој од нашите надпреварувачи. А ние сме се со господинот Круме тука денеска заедно и си подготвуваме одлична салата. Нешто почнавме да сецкаме, господине Круме, ајде сега да слушнеме зошто вие се одлучивте за оваа салата. Евака, значи оваа салата се вика жетварска салата. Така. За да се припреми оваа салата, јас морам да кажам, значи, дека треба лукче, треба бела солца, треба црвена, она, како се вика, вински оцет, така, и вода. Само толку? Само толку. Ова може и ситно сецкани крстајци. Меѓутоа, во оваа прилика, ние некако не успеав јас да се снајдам, на брзина додав со аутови и не можеше да донесеме од крставичкиве. Така. Меѓутоа, тоа е тоа што треба да се направи. А обично оваа салата се користи летно време, кога на село, на времето, се жнееше рачно. Јас сум бил очевидец на ова и сум учествувал во вакви жетварски збиднувања. Така да ми е познато и како се спрема и како се јаде. Ето така. Така, значи ви останало од минатото оваа салата. Се надевам дека во текот на емисијава ќе раскажеме се како тоа се прави. Така. Затоа што ќе имаме музика, нормално не може да ви имаме кај нас во студиото, ако не испеете нешто, која ќе биде првата песна? Е, па првата песна не ќе биде за нашите слушатели, гледачи, надвор од наша мила Македонија, посвети внимание на нив, и песната се вика «Судбини запишани». О, повелете, ева, ова е веќе вашата сцена, да, слободно извртете се од тука. Јас ќе ве дружам овде и ќе се цупкам од обдека. Повелете, господине Круме, а ви уживајте. Да. Среќата со тебе јас најмила, вистрина на небото, да ми биде живото. Бедне светој пролетни, што туку процветани, а верно да пристигна, дојдете. Дојдете, дојдете во тугина. Рожби сме македонски,
ostala o Makedonija. Ristijanska patot go pogrešila, čekoram pomračen svet, plamen mi se očite. Čeda mi se rodija, tugino sad i minja, naši pokolenija, deneska Благодарам, мене повеле да од еде вака се си знае графија, за ви кажам вчера како што си бев на матура, ова ми е матура втор дел. Супер расположение, да, ви благодарам многу и за убавата забава која што ќе ја направите денеска и за убавите песни кои што секогаш ги имате. Така, јас реков дека оваа песна е посветена за нашите иселеници во странство. Навистина нарочито ја правам песнава заради тоа што најгледаната телевизија во странство е Канал 5. Така е, да си ги поздравиме сите кои што не гледаат надвор од нашите граници, без разлика дали ни се родни, ни стринки, тетки, чичковци или воопшто луѓе кои што не ги познаваме, но сепак се македонци, ете голем поздрав до сите вас кои што не следите денеска и сте заедно со нас на Канал 5, па доколку можете, или доколку имате прилика слободно, зошто да не ни се јавите и да се поздравите. Така, јас ги поздравувам сите заради тоа што еве дели веќе вршам сега во октомври месец правам 50 години јубилеј. И ги поздравувам сите оние кои што Круме Спасовски го познават надвор од државата. Од државата, да, токму така. А ние сега ќе се продолжиме понатаму со нашето гласање, но претходно јас би сакала да ги замолам колегите од режијата да ги пуштат инсирците, чисто за да се подсетиме на нашите тројца надпреварувачи, кои што направија феноменални рецепти, за тоа нема збор, сето тоа можете и да го видите, нели затоа и гласаме денеска за да победи најдобриот, иако е многу тешко да се одлучи кој ќе биде најдобар денеска. Значи, во пригодни рецепти, тоа и не беше категоријата целата оваа недела, ја имаме господијата Светлана Димовска, која што направи капричоза со свинско месо. Ја имаме Јана Андова, која што ни направи невестинска солена торта. И го имаме господинот Миле Младиновски, кој што подготви гулаш со пире. Исто така, тие направија уште многу други специјалитети, освен овие. Тие ги земаме нели како главни со кои што се надпреваруваат, но сите оние кои што бевте заедно со нас веќе добро знаете дека освен овие специјалитети направија уште многу и благи и сладки, така да навистина беше предизвик да се работи со овие наши тројца надпреварувачи денеска, а да не се проба од се по нешто. Да, ете го Ване, тој често кажува како се поминува во вашите домови, така да овој пат навистина беше презадоволен. Ете ги гледате специјалитетите на господијата Светлана Димовска, Јана Андова и господинот Миле Младеновски, па да видиме кој ќе биде
победникот за денеска. Сега за сега гласањето е господијата Светлана има 3, господијата Јана има 4, господинот Миле има 1, но јас мислам дека тука може повторно да ги отвориме телефонските линии за вас, почитувани гледачи, и да продолжиме понатаму со гласањето. Верувам дека веќе знаете за кого ќе го дадете вашиот глас. Дали сме спремни? Да, токму така. Одиме со вашите јавувања. Добар ден! Добар ден! Кој не се јавува? Канал 5 повелет. Ја гласаме, зошто не ме дава на телевизија? За кого гласате, госпоѓо? За Светлана. За Светлана, зошто се одлучивте? Зошто се одлучивте за Светлана? За тоа што Светлана, ја знам, ми спремаше за и за свадбата од Гергелија се јавувам, и е многу спремна и многу ми се бендисува како правиш обрај. Така, баш ми е драго, во Гергелија верувам дека нема дожд денеска, така? Дош има цела ноќ и еве уште врне. Оф, јас мислав ќе кажете таму сонце има. Не, врне, може и у Грција да врне, не знам. Сегде врне, денеска нешто сегде врне. Добро ви благодарам. Еве сега овој ли е мојот глас или? Вашиот глас е нормално. Така е. Вашиот глас е, госпоѓо. Добро. Не се слушајте на телевизија, навалете си го вие тонот на телевизорот, слушајте ме преку телефон. Ви благодарам многу, голем поздрав и до Гевгелија, каде што и таму врне, значи дефинитивно во цела Македонија, па ете, е, и во Грција дури врнело. Одиме понатаму. Добар ден. Добар ден, Јелена. Добар ден, господине. Младен од Охрид. Како сте, господине Младен? Одлично, Јелена, гласам за првиот преток. Ајде, за госпоѓата Светлана, така? Да, првиот предлог, број 1. Ете го. Зошто? Поздравени и убав ден имајте, чао. Добро, ви благодарам. Голем поздрав и до Охригјани кои што се денеска заедно со нас. Ве повикуваме од секаде, од цела Македонија, па и надвор од Македонија да не се јавите и да го дадете вашиот глас за Светлана, за Јана или за господинот Миле. Добар ден за следниот гледач. Ако имаме некоја, верувам дека имаме. Добро утро. Добар ден и добро утро. Кој ни се јавува? Се слушаме. Се слушаме секако. Лата. Поздрав многу до господинот Круме Сасовски. И ќе го зборувам една работа. Повелете. Господине. Ве слушаме, ве слушаме. По име да мојот соплу, кој е потинат, ама од своја болен емоци, кога ве слушнам вас, имам песна составено две. Дали можете нешто да ги обработите и пуштам преку Facebook? Ајде уште еднаш, не ве разбравме добро, не разбравме. Нешто преку Facebook да се слушам. Песни две составени за мојот сопруг. Дали може да ги пуштам преку Facebook на господинот Крума да ги обработи, за да се пуштам во етерот? Да, може, може, слободно пуштате ги на мојот Facebook. Добре, ќе се слушаме на Facebook, господин. Ајде, нема проблем, фала. Ама многу среќен празник и се најво. Благодарам. Така е, среќен празник и на вас, а за кого гласавте или гласаше? Не гласа. Ете, дали сте се уште тука? Господјо! Молим! Дали сте се уште тука? Ни треба вашиот глас? Да. За кого, за кого ги гласа? За првата. Добро. Добро, ви благодарам многу за вашето јавување. Голем поздрав, одиме понатаму. Се ги затерав јас со линиите, добро е. Одиме понатаму, добар ден. Ало, добар ден. Кој ни се јавува? А се јавуваме од Маврово. Од Маврово денес. Маврово, прво поздрав имате до гостинот. Благодарам. Обожавам како пејач. Благодарам. А по друго се знаеме од пензионерските средби. Денови која ни свиреше, ни пееше. Навистина, да има CD би попарала да ми испрати. А иначе, мојот глас го давам за господја Светлана, иако сите тројца беа, значи, се мачат и работат на она што треба да го прикажат. Така е. Навистина, сите заслужуваат да видат. Победници. Победници, така е, дефинитивно. Ви благодарам многу. Поздрав и до вас. Поздрав и до вас, госпоѓо, поздрав до Маврово. Денеска нешто сте ни многу активни, секоја чест. Ве покануваме, како што кажав, сите од сите градови, сите села, сите населени места во Македонија да ве слушнеме овде во емисијата. Добар ден, имаме уште еден гледач. Ало. Кој ни се јавува? Ника, пак се јавува од Маврово, Рона. Вие се јавивте сега пред малку или не? Да, се јавив, да, се јавам. Не, ке ни треба... Дали се слушаме речија? Дали одиме со следно јавување или господјата ја држиме на телефон за тоа што кажа дека веќе се јавила? Ајде одиме со уште еден гледач. Добар ден! Добар ден, Јелена! Добар ден, господјо! Поздрав до тебе, Јелена, од Стар Дорен. Поздрав, исто го поздравам нашиот Круме Спасовски, бидејќи ма познаве
што работевме во Метропол, знае кафе сме пиели заедно. Благодарам, благодарам. Правна друшка од Стари Дорен. Благодарам. И ми каза дека ќе ви сте една песна за мене специјално, да знае. Дали се посеки, дали се посетува на мене? Бидете сигурни, она што е ветено, бидете сигурни дека ќе биде исполнето. Е, така, биди поздравена со твоите убави прекрасни песни. За кого гласате? Јас ќе гласам за третиот предлог. А за господинот Миле? Да. Добро. Поздрав. Поздрав, господјо. Голем поздрав до вас. Ете, така, овде ќе направиме една кратка пауза, повторно. Не завршуваме тука со гласање, така да ќе ви кажеме кога веќе повторно можете да ни се јавите на телефонската линија и да го дадете вашиот глас. Господине Круме, многу обожавате ли? Тоест, повеќе обожавателки, река, го слушам, но добро е, добро, не се жалиме, така? Нека се живи и здрави. Така е. Имале можности да ги слушаат моите песни што се вика толку години и јас навистина ми е драго што се уште кај да се појавам, ми ги сакаат песните, се ова доволе како се фалам, ама дури така е, нема фалба тука, иде. Така, да. Знаеш како? Кажа, да, гледачите. Ако сам не се пофалиш никој не. Јас ќе ме пофалам и гледачките ме пофалуваат, така да мислам дека е сосема доволно. Кажете ми, имаме со уште една песна да испееме? Тоа си имаме уште повеќе песни, втората која е? Одиме сега со жетварската песна. А, за салатата. Ќе ми биде... Јас ќе помагам сега околу салатата, а вие слободно можете да се испеете, да свртете од овде, вака не на местија. А вие повторно уживајте во фантастичниот глас на нашиот господин Круме Спасов. Благодарам. Земјата, нема
se prazni moji te ambari. Rod mi rodila, žito zemlja ta, nema veke da se prazni moji te ambari. Nema veke da se prazni moji te ambari. Режијата аплуз, победет. И после мене некој ќе ме прашава, како ти е таму на работа, ни ти е напорно, треба да мислиш да спремаш да збориш. Јас си знаеграф уште рано, са бајле, нема ни 11 часот. Не, тебе да држи уште од сношти, од матурска. Не, мене секој ден ми е така. Ара, матурска, не, матурска, мене секој ден ми е така. Нели, живото така треба да го сватим. Малкам се кроз песна, кроз забава, да нема нервози. Верувам дека вие со нервозите сте скарани, така? Подам. Да? Сега сте се препуштени на убавиот живот, на убавиот, на мирниот добра живот, храна, на љубов, на хармонија. Ше убаво да си пензионер. Шо живаш, си правиш. Шо си сакаш на душицево, тоа си правиш. Немаш обврски. Немаш обврски, да. Така е. Единствено имаш обврска, кога ќе ти нареди Баба Зага нешто да направиш. И мораш да го направиш тоа. Да. Така? Добро. Не знам какви се пензионерските денови, но што се толку ќе доживееш. Ќе ми биде драго да доживеам. Дај Боже да доживеам. Така и јас ги поздравувам и сите наши пензионери кои што се цело време заедно со нас на програмата на Канал 5 телевизија, тие ни се најчесто тука присутни во емисијата и верувам дека сите убаво си поминуваат. Добро, ајде сега да одиме со уште неколку гледачи, да вклучиме за да видиме кој ќе биде победникот, затоа што ние тука и се размоабетив, ми се изнаиграв, ми се изнапеавме. Не сме ве заборавиле вас, нормално се уште треба оваа табела да ја пополниме, ова не е ништо официјално, затоа што имаме уште време да ве вклучиме вас и да кажете за кого вие ќе гласате. Режија, дали сме спремни да пуштиме гледачи? Добар ден! Дали имаме некој? Ао, добар ден, Ирена. Победете, господја, за кого гласате? Гласам за Светлана. За господјата Светлана? Супер, да. Одлично. Ви благодарам многу за вашето јавување. Одиме понатаму. Добар ден. Дали имаме некој? Добар ден. Добар ден, господјо. Гласам за Јана. За Јана. Гласате? Дај ми Богу ќе направи декорациите. Така, супер. И се јавува нејзината мајка. Поздравам многу во Канал 5. Ви благодарам. Голем поздрав. Да ја поздравите многу Јана. Голем поздрав и до вас. И одиме понатаму со уште еден гледач. Дали тоа ќе биде последниот гледач за денеска? Добар ден. Добар ден. За кого гласате? За Јана. За Јана гласате. Еве уште еден глас за Јана. Ви благодарам многу за вашето јавување. И јас мислам дека Видана, господјо, дали сте се уште тука? Да. Вака сега, еве да не заборавам за тоа што кажав дека и првиот и последниот гледач ќе добијат награда, а вие сте последната и вие се добивате пакет производи од нашите пријатели на Фино. Честитки до вас. Фала. Ете така, ето ова ќе замине во вашите раце. Ви благодарам многу за вашето јавување. Голем поздрав. Режија, дали сме тука готови, дали завршивме со јавувањата и дали може да ги преброиме гласовите, затоа што верувам дека полекано сигурно се стигнахме до самиот крај. Да, еве, господинот Миле има два гласа, ќе почнам од него како затоа што има најмалку гласа. Јана има 1, 2, 3, 4, 5, 6 гласа. Ајде овде да ги запишам. И Светлана има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 гласа има Светлана. Господинот Миле има два гласа, што значи дека Светлана Димовска е победничка во ова категорија и ние и честитаме, си освојува вредностни ваучери од нашите пријатели од Промес и од Фино, така да честитки господи Светлана, многу ми е драго што учествувавте во оваа категорија и што вие сте победникот според нашите гласови на гледачите. А господине Круме, ние имаме уште една песна за крај, но претходно да ви заблагодарам уште една што бевте наши делешни гости и што ние направивте поубаво и повесело оваа емисија. Мене, навистина, уште една ќе кажам, многу ми е мило и морам да кажам дека вакви водителки како што сте вие, не, сериозно ви кажам, колку човек да не е расположен, колку да е, имате нешто, нешто зрачи од вас, так. И јас така дури така со во овие години виш како убаво се подмладувам. Ете така, сега ќе ме затравите. Тука сепак ви благодарам на комплиментите и да испееме една песна за сами. Ајде на крајот. Ајде режија, пуштајте ја последната песна од господинот Куме за денеска. Вие уживајте, господја Светлана, честитки за вас. Повелата.
više, a na srce pusti me rad, jedna pesna za